Во последниве 24 часа се направени вкупно 1140 тестирања, регистрирани се 126 нови случаи на ковид-19. За среќа денеска во Кочани нема регистрирано нов позитивен случај на заразен со коронавирусот. Активни случаи во Кочани во овој момент се 22. Денеска во Скопје се регистрирани 66 нови случаи, во Куманово 6, Штип 15, Прилеп 3, Тетово 19, Струга 2, Велес 2, Битола 1, Кавадарци 4, Гостивар 2, Пробиштип 2, Свети Николе 1 и Ресен 3. Починати се четири лица, по еден пациент од Скопје, Прилеп, Тетово и Гостивар. Денеска Институтот за јавно здравје регистрираше 48 оздравени пациенти. Од Скопје 43, од Штип 1, Битола 1 и Ресен 3. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 6334. Бројката на оздравени пациенти е 2475, починати се 302, а во моментов бројот на активни случаи во земјава изнесува 3557.